Добар ден на сите. Благодарам за тоа што одвоивте време и простор, и почитувани колеги, и почитувани студенти, и гости секако кои што се присутни денес, и што одвоивте време да се приклучите на овој втор поред вебинар, тој циклус на серија едукативни вебинари кои што ги организира Универзитетскиот спортски и културен центар, а кои што ете ние така ги нарековме петок во пет. Како што кажав предходно, со заеднички придонес на сите предавачи кои што ќе се вклучат и сега, кои што беа и предходно пред 2-3 недели, а и сите оние кои што ќе бидат вклучени во рамките на овие едукативни вебинари во тек на мај. Така да тоа беше некоја заедничко креативно решение во петок во пет да ги именуваме вебинарите. Денес ќе имаме посебна чест и задоволство со нас да бидат истакнати професори од областта на правото и секако студенти од областта на правните науки. Односно, со нас денеска се мореден професор Кристина Мишева од Правниот факултет при Универзитет Гоце Делчев од Штип, професор доктор Марија А. Амповска, исто така од Правниот факултет при Универзитет Гоце Делчев од Штип, и нашиот студент Викторија Панчурова, кој што покрај тоа што е студент на правниот факултет, во исто време е и активен спортист, односно е голман во А-футболската женска репрезентација на Македонија. Така да ќе имаме искуства, нели, и од теоријата, и од праксата, и споделени лични искуства. И ме ми представува големо задоволство што еве можеме да зборуваме на една тема која што е актуелна за сите нас во овој временски период, а тоа е здравјето. Меѓутоа да го фатиме здравјето од различни аспекти. Пред три недели зборувавме за трчањето како форма, како начин на живот, односно како да придонесаме кон здравјето, меѓутоа здравјето на широка категорија која што може да ја напредуваме од голем број на различни аспекти. Еден од тие аспекти е секако правниот аспект, односно здравјето како основно човеково право. Потука нашите гости денеска, професор Мишева и професор Амповска, ќе ни зборуваат за тоа што представува здравјето како основно човеково право, ќе споделат нивни искуства и да видиме како од таа гледна точка се наблюдува и се објаснува и се анализира здравје. Јас најпрвен ќе поканам професор Кристина Мишева, која што ќе зборува како прва на оваа тема. Инаку, накратко, еве, колку да се запознаете за тие што може би не ја знаете. Професор Кристина Мишева е вонреден професор на Факултетот за правни науки, инаку е доктор на правни науки. Моментално е работител на катедрата по деловно право, а во исто време и активно работи на овој сегмент на здравствен правен аспект во однос на здравјето, како координатор на Жан Моне проектот ЕУ Здраво, е здравствено право и Северна Македонија, односно тековна практика до имплементација. Паралелно со ова, професор Кристина Мишева предава и спроведува истражување од областта на правото на друштвата, финансовото право, регулација на финансиските пазари институции, неодамна и во областта на здравствено право. Меѓутоа, таа е активна и во сегментот на спортот и на физичката активност, односно се занимава рекреативно со неколку физички различни форми на физичка активност, како што се, например, трчање, пливање, планинарење и така натака, така да може да направи една паралела меѓу практична примена, имплементација и некои правни аспекти. Меѓутоа денеска ќе ни говори нели она што значи правниот аспект, односно здравјето како основно човеково право. После професор Кристина ќе следува излагањето на професор Марија Амповски, некако и секако споделеното искуство на Викторија, меѓутоа јас нема да должам повеќе, туку ќе ја повикам професор Кристина Мишева да сподели свои размислувања и свои искуства на темата. Професор, ќе повелете. Се надевам дека гледате презентацијата. Да, се гледа. Да. Само да ја... Тама, јас сам ја гледам презентацијава. Зошто јас не гледам? Ја гледате само презентацијата или плюс? Сега се гледа само првиот слайд. А сега текст некој не, само слайдот се гледа. Само слайдот, меѓутоа може да го ставите на цел екран за да се гледа целиот слайд, а не и паралелно. Каже сега ќе, да. Добро, јас можеби тако ви е позгодно на вас. Така, да. Ќе го вклучам сега. Јас најпрво да ја поздравам Билјана, да ја посакам, значи, успех во целата оваа активност која што е спроведувана на универзитетско ниво.
Знам дека се соочува значи со доста енергична задача која што се има зададено пред себе и убаво е што вака успеа значи да ги активира целите ајде да кажам целокупниот нели и кадар, но и студентите на нашиот универзитет од прв, втори, трет циклус на студија се разбира и за општо значи за сите граѓани кои што се заинтересирани за ова. Целите на вебинарот се да дадат едукативна и социјална поддршка на студентите на универзитетот, на идните студенти, вработените на универзитетот и сите лица кои што се грижат за собственото здравје и унапредувањето на колективното здравје. Што би значило ова? Значи го напоменувам се со цел значи за да можеме да пристапиме кон може би поопшто дел кој што се однесува на здравје, со оглед на здравјето, со оглед на тоа дека сакавме да обработиме тема која што ќе биде прифатлива значи за целиот аудиториум, во однос на тоа дека немаме само правници овде, го имавме во обзир тој дел, го имавме значи во предвид и целокупниот план, ајде да го кажам на овој вебинар, сакам да укажам на неколку основи со тоа што јас ќе почнам уште со дефинирањето на здравјето во однос на постоењето или во однос на добивањето на сите активности што се однесуваат, односно во однос на здравјето, со тоа што постоењето на здравјето уште пред нашата ера. Што е суштината на ова, зошто го споменувам, бидејќи уште кога ќе гледаме, малку ќе почнам световно или библиски, во однос на употребата и постоењето на зборот здравје, значи се споменува уште пред нашата ера, тоа 1200 години, со тоа што се темели спомнувајќи го тука Мојсиевиот закон за здравјето, кој што се темели на два основни принципи, и тоа е светоста на животот и тука на олам или репарирање на светот во смисла на индивидуална и колективна одговорност и обврска за корегирање на грешките во човековото општество. Ова го споменувам се со цел значи да укажам на тоа дека пред се не станува збор, значи здравјето не е само придобивка на модернава или либералната демократија и на модерните општества кои што денес постојат, туку пред се станува збор за вредност која што постои уште од кога постои или од кога има значење за човековиот живот. Во контекст на ова се обидов значи да дадам за целите на ова значи предавање, сакам да се погледне ова дрво кое што е дрво на живот, многу често ние го употребуваме, кое што јас го нареков или дрвото на јавното здравје во однос на јавните здравствени услуги кои што се дават во Соединетите држави, и ова е извор кој што извор даден, односно слика, ајде да кажам илустрација која што е направена за Fortune Magazine во 1941 година во Соединетите држави. На овој начин сакав да се покаже значи комплексноста од тоа што значи целокупниот здравствен систем или здравјето, како значи здравјето се регулира како право, односно која е суштината или како може да се дадат основите кои што понатаму значи ќе го дават односот на здравјето со државата, здравјето со правото и се разбира значи развојот на здравствените услуги и на системот на здравствена заштита на било која држава. И покрај тоа што ова е за Соединетите Американски држави, можеме да зборуваме за поинаков тип на државно уредување, федерално и државно, сепак не многу одстапува на она што се пресликува во сите општества или во сите државни системи. Основата или како што се можеме да видиме, значи стеблото е дадено на превенцијата, со тоа што сите овие гранки можеме да видиме дека се разгранети прилично и дека дрвото на животот е прилично разгрането и е многу фокусирано значи и во сегменти, меѓутоа на помали гранчиња и се разбира значи на определени делови во кои што неминовно сите го создаваат тој систем на функционирање за
Јавните здравствени услуги. Со тоа што превенцијата, значи, се разгранува и тоа преминува, значи, во епидемија, во санитарија, во санитарни услуги, значи, кои што се дават, со тоа што може да се види дека санитарната состојба се однесува на здравјето добиено, односно на загадувањето на водата, на различните кампови кои што се прават или влијанието кои што го имаат определените здравствени, ако што ги имат определените државни стейкхолдери или учесници. Понатаму, исхраната, која што исхрана, значи, може да се подобри врз основа на едукацијата, значи, да се збогати начинот на исхрана, како добро да се храниме, тоа веќе е повеќе познато на многу луѓе, употребата на витамините, и ние тоа го правиме секојдневно, нели, како обичен граѓани, со тоа што читаме, се едуцираме, некогаш индивидуално, но најчесто тоа го преземаме од стручни лица. Јас нема да се задржувам во овој дел, бидејќи ова се посебни делови кои што ќе се однесуваат и на кои што колегите од медицинскиот факултет и од останатите факултети ќе сепак ќе длабоко ќе направат некаква анализа и се разбира стручна анализа. Она на кое што јас сакам да се задржам, всушност станува збор за истражувањата. А истражувањата кои што се однесуваат, значи, не само овде се медицинските истражувања дадени, меѓутоа и начинот на кој што тие ќе се втемелат или ќе бидат дел од едукативниот процес. Имено, едукацијата која што денес најчесто се однесува или се развива преку социјалните медиуми, претходно во минатиот век, значи, можеме да зборуваме дека тоа било едукација која што се развивала преку постери, преку филмови, радио, значи, денес сето тоа се е сведено на во технологијата или преку интернет алатките кои што ни се нудат, и на тој начин, значи, можеме да влијаеме преку едукацијата на начинот или на социјалните медиуми, па и генерално, значи, на населението може да се влие преку различните овие дадени алатки. Понатаму, болниците исто така представуваат и се дел од овој превентивен систем, со тоа што тие се однесуваат, значи, тие се специализирани за ментални или услуги, за здравствени услуги. Кај нас, како се поделени болниците или здравствениот систем и здравствената едукација, здравствениот систем е поделен согласно, значи, нашето законодавство или нашето државно уредување, за кое што јас немам многу да зборувам и да навлегувам, мислам дека Марија ќе зборува во тој дел. И може би делот кој што повеќе не интересира, моментално сите го доживеавме, а станува збор за карантинот. Карантинот не е нешто што го што се измисли сега за COVID-19, туку карантинот постоел, значи, уште од времето на појавата и на колерата, многу векови наназад, се со цел за да се заштити здравието на индивидуот и колективното здравје или здравието на населението. Карантинот како активност постоела уште многу одамна. Така да, таквите превентивни мерки кои што ги правила државата, кои што ги правила, значи, било кој организиран систем, неопходно придонесувале за потреба од постоење или спречување на ширење на некаква болест. Овде неопходно е да ги спомнеме материјалните средства кои што се задолжителни или, за жал, значи, без економски средства или без материјални средства, без финансии никако не може ништо да се развива, не можеме да развиваме ниту истражување, ниту да се модернизира образованието, ниту, значи, било каков принцип на унапредување не може да се направи или било каков процес на унапредување не е возможен ако сепак не постојат финансиите, и на тој начин, значи, е потребно тие да бидат разумно трошени и да бидат, значи, во согласно со добро менаџирање. Значи, менаџирање кое што ќе придонесе кон соодветен ефикасен и систем, ефикасен и ефективен здравствен систем, бидејќи овде конкретно не зборуваме за јавното здравје. На овој начин, значи, на овој начин се обидувам да укажам на постоењето или на превентивните на ова цела разгрането стебло кое што ние го имаме. Може би прашањето ќе си го поставиме сега е зошто и како се поврзува, значи, здравието со правото. Здравието со правото, значи, се во силна корелација и во синергија во кое што неопходно мора да постои определување на тоа што
и какво индивидуално право е тоа во однос на што значи или како тоа допринесува да се развива и да се унапредува и здравјето на населението и на целото општество, бидејќи ние веќе зборуваме и за едно здравјето како универзална вредност. Ќе се постави прашањето, нели предпоставам дека ќе дојдеме до ситуација во која што станува збор, значи, за регулирањето на јавното здраве или јавното здраве и човековите прави, и тој однос кој што настанува. Ќе се повикам пак, значи, на старогрчкиот филозоф Аристотел, бидејќи многу добро се дефинирани работите кои што мислам дека ќе бидат прифатливи за сите нас, а нема да има премногу право во целата презентација, со тоа што здравјето на телото и умот е толку многу важно за добар живот, што ако веруваме дека човекот има какви било лични права како човечко существо, тогаш има апсолутно морално право на мерките за добро здравје. Што обштеството и само обштеството може да му го овозможи тоа. И од тука неминовно ние мораме да зборуваме за регулирање или кои се целите на регулација на здравјето како човеково право. Зошто е ова, зошто ова го потенцирам? Се обидов илустративно, значи да дадам една ова се значи конвергенција, односно овде доаѓа до супротност на две права кои што се појавуваат, односно здравието како општо добро, нели, или како добро, заедничко добро и начинот на кој што тоа ќе се изведе доброто на јавно здравје, кога ќе постане, значи, како такво добро и потребата од државата, нели, да го заштите, и доброто на ограничено управување, односно кои се правата и обврските кои што и државата ќе ги има, при тоа стипулирајќи ја го здравјето како основна човекова вредност, односно основно право на самиот човек. На тој начин можеме да зборуваме за конвергенција на индивидуалните и колективните права, со тоа што јавното здравје и човековите права се во синергија. Ова многу добро, значи, го опишува во еден од трудовите професорот Ман, кој што е професор на Harvard School of Public Health, во која што преводот е даден со тоа што зачувувањето и промовирањето на индивидуалните права е во насока на унапредување на човековата благосостојба во модерниот свет. Зошто ова го потенцирам? Го потенцирам со оглед на тоа дека, знаете, многу луѓе ќе кажат, па добро, што е поентата, нели, ние сакаме да се лекуваме, ние сакаме да имаме, доволно е да постои, нели, медицината, и на тој начин ние ќе можеме да имаме здрав и благодетен живот. Меѓутоа, сакам да напоменам дека јавното здравство се разликува од медицината. Што значи тоа? Например, додека медицината фокусот го има кон индивидуата како пациент, јавното здравје се занимава, значи јавното здравство се занимава со здравствената или санитарната состојба на населението воопшто во целата заедница. Со тоа што јавното здравство се обидува да обезбеди поволно окружување во луѓето кои што го одржуваат, нели, своето здравје. Со тоа што тие интервенции во јавното здравство имаат за цел да го редуцираат морталитетот и морбилитетот на ниво на население и да го подобрат, нели, функционирањето на долговечноста на населението. Меѓутоа, од друга страна, значи медицината пак фокусот, значи, ќе го даде на да се разберат, значи, условите како настанале, односно како и зошто значи настанала конкретната болест, ајде да речам. За ова многу добар одговор не знам дали ова може би е субопарно вака како го зборувам, меѓутоа многу добро го има поставено ова британскиот епидемиологист Джефри Роуз, кој што прави компарација помеѓу научни методи и целите на медицината со оние на јавното здравство. Со тоа што тој вели дека овде ќе доминира прашањето од аспект на медицината, прашањето би било зошто овој пациент ја добил оваа болест во ова време. Значи, предпоставувам дека тоа ќе биде прашањето и на докторите, ако има доктори, значи, или студенти по медицина овде. Значи, најчесто тоа е прашање и нормално дека нив не ги интересира дали, како настанале, кои се условите, како ќе се направи истражување и како ќе се подобри тоа. Додека јавното здравство се обидува да ги разбере условите и причините за лошото здравје или доброто здравје ако постои,
кај целото население, кај популацијата и тоа во целина. Значи, суштината е дека јавното здравство се обидува да обезбеди поволно окружување во кое што луѓето ќе можат да го одржат своето здравје. И затоа е многу важно, затоа велиме дека регулирањето на правата кои што постојат, односно регулирањето на обврските кои што ги има, значи самото самата држава неопходно мора да постигне општо добро, со тоа што тоа општо добро ќе го постигне со заедничка благосостојба, меѓутоа ќе ги заштити приватните интереси на индивидуата. И на тој начин, значи, овде се гледа таа синергија или корелација која што постои помеѓу, помеѓу правото и здравието. И затоа здравието се гледа како основна или видлива вредност е за државата. И понатаму со развојот нели на сите овие меѓународни конвенции, на општата декларација за унапредувањето, на универзалната декларација за човековите права, подоцна врз основа на неа, значи се донесува Европската конвенција за заштита на основните човекови слободи и права, кој што јас ја споменувам понатаму во презентацијата, веќе излегува, значи здравието доаѓа како универзална вредност. И тоа се вреднува, значи излегува од внатрешните граници, од границите на внатрешното право, значи и тоа значи се гледа како универзална вредност во меѓународниот поредок. Значи се гледа на едно глобално ниво. Од тука јавното здравство, значи, се дефинира како уметност. Има многу бројни дефиниции, меѓутоа сметав дека ова може би е најсоодветната дефиниција со која што јавното здравство, значи, се гледа како уметност и наука за спречување на болести, продолжување на животот и унапредувањето на здравјето преку организирани напори на општеството. И ова е од дадено, значи, во извештајот на Ачесон во 1988 година, кој што е приложен до Светската здравствена организација. Каде што во овој извештај, значи, има и определени специфични сегменти кои што се однесуваат на заштита на бремените жени, значи на заштита на правото нели за за користење на определен начин на живот, и сето тоа, значи, представува, значи, обемен извештај, се разбере, меѓутоа сакав само оваа дефиниција да изведеме како како можност за да се дофати што всушност представува јавното здравство. Кај нас јавното здравство, јавното здравје поточно е дефинирано во Законот за јавно здравје, значи и е дефиниран во терминологијата или кога ќе се отвори Законот за јавно здравје, значи имаме термини на кои што се користат во самата законска регулатива, односно во самиот конкретно закон, и тоа представува систем од знаење и вештини за спречување на болести, продолжување на животот и унапредување на здравјето преку организирани напори на општеството, преку системот на јавно здравје, се следи и се анализира здравствената состојба на населението, се со цел истата да се подобри преку влијанието врз факторите на ризик по здравјето, како што се факторите од животната средина, причинителите на болестите и начинот на живење и социоекономските фактори. И всушност ова е нешто што пак нели не враќа на она прво на вториот слайд што беше, односно на дрвото на животот или дрвото на здравјето, ајде така да го кажеме. Уставот на Република Македонија го дефинира, значи, јавното здравје, односно го дефинира здравјето и го втемелува како основно човеково право. За тие што не се правници, значи, еве може би мало објаснување дека Уставот на Република Македонија основните човекови слободи и права, значи, се категоризираат како лични слободи и права, понатаму политички слободи и права, социјални и економски слободи и права и културни права. И сега гледајќи го согласно член 39, значи, и анализирајќи го член 39, значи, граѓанинот има право и должност да го чува и унапредува собственото здравје и здравјето на другите. И важно е тоа да се дека овој член од Уставот упатува на тоа дека на секој граѓанин му се гарантира правото на здравствена заштита. Што значи дека секој има право, секој човек може да побара и да добие здравствена услуга за заштита на собственото здравје од страна на здравствените установи. Ова се однесува на јавните здравствени установи. Значи, не може да очекувате дека
дека може било каде да влезете да тропнете, значи и да побарате заштита на вашето здравје. Така да независно во оваа ситуација кога го зборуваме ова како уставно право, како социјално право, значи ова е определено како социјално право, прецест е независно дали граѓанинот е во работен однос или е без работа, значи согласно уставот има должност, значи здравствената установа, јавната здравствена установа, значи да пружи здравствена услуга за заштита на индивидуата, односно на граѓанинот. Овде ги набројав само на социјалните права кои што се многобројни, значи тоа се правото на социјална сигурност, на социјално осигурување, социјална заштита, бидејќи сите овие значи упатуваат на потребата на задолжително здравствено осигурување кое што ние како систем го имаме, како државно уредување, бидејќи ние сме социјална држава, па така да неминовно се упатува и неминовно е да се споменат и останатите социјални права кои што Уставот на Република Македонија ги има. Се разбира дека Уставот е највисокиот правен акт во државата, тоа е со највисока правна сила и овде само се упатува на началата и принципите врз кои што понатаму ќе се конкретно развива целата легислатива или регулатива на едно домашно национално право и затоа најчесто или тие јус когенс норми кои што подоцна се обврзувачки за сите граѓани и за сите кои што ќе се најдат нели на територијата на Република Македонија во определена Северна Македонија во определена ситуација, со тоа што тој корпус на социјални права се разбира дека е обемен и овде се набројани, нема да се задржувам значи со читање на истите. Меѓутоа, ако ова го велиме дека е право, значи не е само права кои што ни се даваат, ние имаме и определени обврски, кои што на почетокот споменав дека и државата има права и обврски према граѓанинот или према индивидуалните права, така и граѓанинот има права, меѓутоа треба и постојат определени обврски, а тоа е обврски да ги почитуваат законите кои што се дадени, законите и целокупната нели правна регулатива која што се однесува на конкретна ситуација или пак на определена група. Со оглед на тоа дека се наоѓаме во специфична ситуација повеќе од една година, која што е предизвикана од COVID-19, нели пандемијата која што е предизвика COVID-19. Сакав да напоменам дека се направи дерогација на правото во смисла на тоа дека Европската конвенција за заштита на човековите права и слободи, набројувајќи ги неколку членови кои што овде ги има, тоа е член 2 слобода на движење, понатаму правото на почитување на приватниот и семејниот живот, слободата на собирање и издружување во член 11, овде само сакав да упатам на рестрикциите и ограничувањето кои што се дадени во самата Европска конвенција за заштита на човековите права. Каде што ви болдирано може да се види дека за сметка на заштита на здравието, значи секој може значи да се ограничат правата и тоа правото на слобода на здружување, правото на почитување на приватниот и семејниот живот, слободата на движење и ние гори долу сите кои искусивме ова во овој период. Ваквите рестрикции и ограничувања значи се однесуваат на и се повикуваат значи и државите кои што ја почитуваат нели се потписнички на Европската конвенција, како што Република Македонија значи се повика на дерогација во соодветниот член во Европската конвенција со тоа што се ги имаат значи како во дерогацијата на Европската конвенција значеше дека секоја држава значи индивидуално ќе се обиде да ги да реши моменталната ситуација со пандемијата, а следејќи ги сепак се разбира нели определените упатства кои што се даваат од меѓународните организации, особено Светската здравствена организација, бидејќи станува за глобален проблем или пандемија на глобално ниво. Со тоа што ова се однесуват и ова се разбира дека такви рестрикции и ограничувања постои во нашиот највисок правен акт, а тоа е во Уставот на Република Северна Македонија. Со тоа што нели во членот 26 вели се гарантира неповредливоста на домот, меѓутоа правото на неповредливост на домот може да биде ограничено единствено со судска одлука кога е во прашање откривање или спречување на кривични дела или за заштита на здравјето на луѓето. Истото ова се однесува значи и забраната за правото на движење на територијата на Република Северна Македонија со тоа што може
Исклучително. Значи граѓаниот има право се да прави каде сака да се движи, се разбира, значи да излезе, меѓутоа единствено во случаи кога е потребно да се заштити здравјето на луѓето, тогаш значи државата може овде да реагира и да донесува определени превентивни мерки, се разбира, во согласност со незините овластувања, со незините права и овластувања. Кратко само сакам да упатам со оглед на тоа дека зборуваме за цели на регулација и за уставот како највисок правен акт, не навлегувајќи значи во законскиот дел и во се разбира во подзаконски акти кои што неминовно упатуваат на многу ситуации, правни ситуации кои што се поврзани значи конкретно со здравјето и правото, ајде општо кажано така или симплифицирано кажано. Сакам да упатам на здравствените политики кои што неминовно мора да постојат во секоја организирана, во секоја држава, во секоја демократска држава. Бидејќи здравствените политики се тие кои што креираат, значи даваат некаква насока, даваат пат каде и како треба да се движи определено организиран систем, за да може нели со најмали последици да биде тоа по здравието на населението или и се разбира да не биде тоа на сметка на терет на правата на граѓанинот. Здравствените политики не постои значи унифицирана дефиниција и овде, меѓутоа се обидов значи преку неколку дефиниции да упатам на тоа колку пред се е потребно или што се содржи една здравствена политика или било која политика, меѓутоа конкретно овде зборувам за здравствените политики. И покрај тоа што политиките секогаш ќе се донесуваат во согласност со владеачката гарнитура и тие секако ќе следат значи определени нивни планови кои што ги имаат, а нели политички планови, меѓутоа сепак треба здравствените политики да почиваат на определени принципи и на определени основи за кои што ќе се следат, ќе ги следат без разлика кој да биде на власт, било која политичка партија. Така да здравствените политики се разбираат како формални пишани документи, правила и упатства кои ги представуваат одлуките на креаторите на политиките за тоа кои действија се сметаат за легитимни и необходни за да се зајакне здравствениот систем и да се подобри здравјето. И овие формални документи по пат на одлучување на актерите или на учесниците во политиките се преточуваат во оперативни и спроводливи практики чии што цел е да придонесат за планираниот исход. Со тоа, здравствените политики, имајќи го во предвид и ова дефинирање или поимно определување на здравствените политики, значи, сепак неминовно тие мора да се засноваат на определени обштествени вредности, да стандарди, начела на човековите права, како што се еднаквост, недискриминација, транспарентност и отчетност, и треба да бидат вградени значи во сите фази на процесот на програмирање на здравството и да го раководат креирањето на здравствените политики. И ова многу добро се гледа нели преку тоа што тие здравствени политики значи или агенди кои што ги има на ниво на здравствената светската здравствена организација, се разбира значи кои што воспостава определени агенди и кои што ние како земја аспирант кон Европската унија се разбира дека ги следиме, меѓутоа тие се секогаш во согласност со така наречените меѓународни правила или почитување на определени меѓународни и универзални вредности. Здравствените политики мора да почиваат низ овие принципи. Значи без разлика како ќе се во кој временски период ќе се креираат, во кој општествен систем или какво е државното уредување на определено општество, неопходно е за да имаме здрава нација, значи неопходно е и креирањето на овие политики да бидат и стратегиите се разбира да бидат и да почиваат низ следниве принципи кои што се наведени. Значи транспарентност, предпазливост, пропорционалност, практичност, економичност, координација и ефикасност. Со оглед на времето кое што го имаме ограничено за оваа презентација, јас ќе се задржам значи само на два од овие принципи кои што претпоставувам дека повеќе ќе ве интересираат или ќе не интересираат, со тоа што транспарентноста кое што ќе се однесува на принципот на доброто здравствено управување. И Алберт Ајнштајн во 1954 година значи вели дека правото да се бара вистината подразбира и обрска. Не смее да се крие било кој дел од она што веќе е признаено како вистина.
И от тука, значи, овој принцип на транспарентност неминовно треба секогаш да се содржи, значи, во било какво креирање на здравствена политика, на стратегија или на било каков акт кој што ќе биде во однос на или дел од здравственото право. Предпазливоста како друг принцип е постапувањето во случај на научна несигурност, која што се соочивме сега, значи, со ковидот, кој што беше непознат. Значи, SARS-CoV-19 беше непознат и за научниците и генерално, значи, за целиот свет. Со тоа што принципот на предпазливост е или постапувањето во случај на научна несигурност може би најдобро е изразено преку тоа што Далај Лама го има кажано во 1999 година и вели дека треба да се направи јасна разлика помеѓу она што не е основано според науката и она што науката го смета за непостоечко. Тоа што науката го смета за непостоечко, непостоечки мора да го прифатиме како непостоечки, но она што науката едноставно не го наоѓа како основано е сосема друга работа. И сосема е јасно дека има многу, многу мистериозни работи. Што значи дека предпоставувам дека ова е еден од принципите кој што може би пробудува најголем интерес и со кое што ние, пак ќе споменам дека бевме дел или се соочуваме со дел од ова. Завршувајќи во овој дел или овој концепт кој што се однесува на здравието како право, значи здравието на населението не е случајна состојба. Ова е цитат на професорот Ремер, кој што е професор на Факултетот за јавно здравство на Универзитетот во Калифорнија. Со тоа што здравето го дефинира како централен елемент во економската продуктивност на населението, а сепак да не се зборува за значењето на чувството за личното и добро состојбата на семејството. Значи, значењето кое што се изразува, односно важноста која што се дава на здравето на населението, е дека употребата на средствата за здравствената заштита не треба да се сватат како издаток или загуба, туку како инвестиција за постигнување на подобри резултати. Зато и на почетокот, значи, на она дрво на животот, значи, ги спомнав финансите како многу важна алка или сегмент врз основа на кое што не би било возможно да се заштити, односно да се развива системот на здравствена заштита, а пред се тоа да биде, значи, и се социјална елиза за унапредувањето на личната и добро состојбата на семејството. Она што сакам може би само во кратки црти овде да го кажам, а сепак го гледаме како дел од односот кој што се воспоставува помеѓу сите стейкхолдери или учесници или актери, а сепак се поврзува низ призмата на јавното здравствено право, пред се прикажано на овој слайд. И можеме да видиме дека јавното здравствено право, всушност, во кое што централен елемент е всушност здравието или јавното здравје, пред се поврзува многу стейкхолдери. И тоа државната власт, врз основа на тоа што видовме како треба да се креират политиките понатаму, правата и ограничувањето кои што се дават врз основа на целите на регулацијата која што ја прави самата држава. Понатаму, значи, тоа се изразува врз основа на партнерите во јавниот здравствен систем, значи какви тие ќе бидат популацијата, односно населението, заедниците, значи овде легуваат било кои, значи заедници во овде се мисли и на оние кои што се актери или учесници надвор од државната, односно од извршната законодавната власт и превенцијата врз основа на која што почива и е употребена или е во корелација со јавното здравствено право и се разбира социјалната права, која што неминовно социјалната правда, значи, представува една од значајните партнери, така да ги кажеме, на државата. Врз основа на ова сакам да кажам дека правата и врските на државата во соработка со сите овие нејзини партнери, ајде да ги кажеме, или стейкхолдери, учесници, тоа се здравствената заштита, бизнис заедницата, локалната заедница,
медиумите се разбира и академската заедница во, во целина, имаат за цел значи да обезбедат луѓето да бидат здрави самата популација, а со тоа што ти имаат за цел да ги идентификуваат и спречуваат ризиците за да се подобрат здравствените услови на популацијата и имаат за цел значи да тоа го направат во ограничувањето на моќта на државата, да ги ограничуваат за општото добро автономијата, односно за сметка на тоа да, да имат право да го ограничуваат нели правото на приватност, правото на движење, на слобода и сите други законски заштитени интереси на поединците. Од тука само кратко ќе кажам дека примарната цел на јавното здравствено право е да извршува и обезбедува на највисоко можно ниво на физичко и ментално здравје на населението во конзистенција или во согласност со вредностите на социјалната правда. На овој начин можеме да кажеме дека или во кратки црти овде значи јас ги дадов само традиционалното јавно здравство на што почива, можеме да ги видиме, значи многу излегов од времето и се извинувам заради тоа, нема да ги читам овие делови, традиционалното јавно здравство и новото јавно здравство кое што почива значи низ неколку сегменти. Со тоа што овде фокусот може би на новото јавно здравство се знае дека е здравието на поединецот, меѓутоа пред се почива из неколку, неколку карактеристики или основи, а тоа се синтезата на практиката на традиционалното класичното здравство, интеракција со биомедицински, клинички, обштествени науки, економијата, реалноста на распределбата на средствата, менеджментот, технологијата и иновациите кои што стварно имаат големо влијание значи, во денешнината и приоритетите во здравствените политики и безбедноста. Што значи дека можеме да заклучиме дека земните се соочуваат со безбри здравствени предизвици во екстремно динамично социополитички услови. Каде? Глобализацијата, технологијата и константната нееднаквост во здравството имаат главна улога. Јас овде и ќе завршам со тоа што ќе дадам можност на Марија, колешката Марина, професор Марија, значи да продолжи со презентацијата. Јас се извинувам уште еднаш што излегов стварно надвор од самата временска рамка, меѓутоа нема фосет, значи со оглед на тоа дека презентацијата ми беше вклучена на слайдшоу. Марија, да продолжам или како да направам? Можеш да презентираш? Благодариме, професорке, за интересното излагање, за интересната презентација, тоа што ни посочивте еден поинаков аспект на здравјето, односно дека тоа е една вредност која што е вредност и на самата држава, меѓутоа и на самата индивидуа. Мене особено ми дојде интересен моментот дека здравјето не е случајна состојба и оттука сите ние имаме некој удел во тоа да го зачуваме нашето здравје, меѓутоа на таков начин да го зачуваме и колективното здравје и дека сите можеме на некој начин помалку или повеќе да придонесеме. Меѓутоа она што исто така особено важно ете, наведовте кои се нашите права, меѓутоа тоа директно укажува и на сите наши обврски кои што ги имаме, па можеби ни полесно ни доаѓа. Може би целата оваа ситуација ете ненаметно да размислуваме што се сме имале, а што се може да ни се одземе, потоа и каква одговорност за нашето лично однесување и колективното однесување. Благодарам многу за интересната презентација. Ние сега ќе продолжиме еве со професор Марија Амповска. Меѓутоа јас пред еве да ја дадам збор на професорката само нели накратко нешто и за нејзе, односно таа е член на катедрата на граѓанско право, односно област на интерес на нејзино истражување се облигационно право, општествено правото на осигурување. Меѓутоа професор Амповска е и уредник на меѓународно научно списание на правниот факултет, меѓутоа и воедно и член на истражувачкиот тим на Жан Моне проектот ЕУ е здравствено право на Северна Македонија од практика до имплементација. Јас мислам дека еве во рамките на овој проект ви интензивно работите на сите овие аспекти кои што сега ги споменавме. Воедно е професор Мишева, професор Амповска, се извинувам, е и академски координатор на Erasmus Plus проектот КА, мобилност во високо образование меѓу Македонија и Русија. Професор Амповска, кое е вашето видување за здравјето како основно човеково право, која и за јавното здравство? Што се вие може да ни посочите и е повторно некако да ја олесниме целата оваа ситуација, знаеки ги сите овие правни аспекти, дека нели, се си има свој импакт, целото наше однесување си има свој импакт. Повелете. Благодарам.
И благодарам на колешката Билјана. Само најпрво јас би сакала исто да упатам честитки Билјана за иницијативноста, целата организација на овој серијал, кој што од исклучително значење е за универзитетот и за пошироката јавност. И нормално за можноста да се вклучиме ние со правните аспекти за темпа за која што веќе, како што споменавте, интензивно работиме. И ви посакувам успех нормално во понатамошното реализирање на идните настани во рамки на серијалот. Јас ќе се надоврзам на она каде што всушност заврши со презентацијата колешката Мишева, бидејќи почна да зборува за новото јавно здравство и всушност моето видување и она што ќе го споделам со учесниците и присутните вклучените нормално во овој вебинар, се однесува токму на делот на новото јавно здравство, односно на делот на технологијата, иновациите и нивната вклученост во заштитата на нашето здравје, односно остварувањето пред се на здравствените услуги во рамките на нашиот систем пред се на јавно здравство, значи ќе се задржиме таму. Само што мислев дека немам можност да ја контролирам презентацијата. А вака сега, Марија? Сега? Ајде? Види дали можеш слайдови или не? Не. Не, а? Не. Значи, ќе мора јас да ја... Мислевме да го направиме поедноставно, да продолжам таму каде што застана колешката, но не е проблем, значи... Ќе исклучи колешката Кристина, ќе исклучи презентацијата, јас ќе ја вклучам, па ќе продолжиме таму каде што застанавме, се извинуваме ја поради. Така, да. Не е проблем, технологија, да. Не е проблем, јас веќе би искористам оваа кратка пауза да споменам дека секој од слушателите кој има одредени прашања или коментари, слободно или може да ги пишете во чат или после на крај кога и професорката Марија ќе заврши со излагањето, може да ги поставите директно, па еве, доколку сакате или да продискутирате или да прашате нешто, слободно ќе имате таква можност. Еве, сега ќе стане достапна и видлива презентацијата, нормално онаму каде што застанавме, јас реков, односно делот тако што јас ќе го презентирам ќе се однесува на конкретни прашања во смисла на тоа каква е состојбата со здравието на граѓаните во Република Северна Македонија и претежно каква е состојбата со користењето на електронски услуги за да се дојде до тие до подобрување на здравието, односно системот на електронско здравство кој што функционира во Република Северна Македонија, нормално во одреден обем. И на крајот од излагањето, од презентацијата, ќе го споделиме со вас истражувањето со колешката, што го направивме со колешката Кристина Мишева пред извесен период, значи тоа беше пред еден месец, сосема свежи резултати за тоа како граѓаните всушност ги користат тие можности кои што електронското здравство во Република Македонија ги нуди. И нормално заклучните согледувања како сето тоа влие за подобрување на здравието и реализирање на здравието како основно човеково право. Презентацијата започнувам со причини за истражување во однос на причините за смртност во период од 2007 до 2017 година, 10 годишен период. Се надевам дека го гледате ова. Да, се гледа. Так, достапен е слайдот. Тоа е едно истражување кое што е направено во рамки на Светската здравствена организација, каде што е дојдено до резултати дека во периодот од 2007 година до 2017 година, како што се гледа од табелата, во тој 10 годишен период процентот на пораст на смртноста од одредени причини за смртност всушност само е во пораст. Односно, мозочниот удар, срцевата болест, ракот на белите дробови, Алцхајмеровата болест, диабетисот, или како причини за смрт на граѓаните во Република Македонија, всушност, само расте за одреден процент.
Се тоа го кажувам со цел да укажам на тоа дека таа ситуација со влошување на здравјето на граѓаните всушност резултирала во правната сфера на општеството да се потекнат реформи. И тоа е таа структурна реформа која што од 2007 година почнува всушност да се спроведува во Република Македонија, каде што се приватизира примарната здравствена заштита и се поставува една цел, еве до 2020 година, а тоа е период во кој што, нели, овој период од прилика 2020-2021 година, да се создаде здравствена мрежа, каде што сите обшти лекари и педиатри ќе станат семени лекари. Како и да се распореди здравствениот... Јас се извинувам само еден момент. Се извинувам. А тоа е здравствениот информацијски систем, едноставно се донесува стратегија која што всушност зборува за развој на еден здравствен информацијски систем, со други зборови електронското здравство, кое што, како што гледаме, е присутно во Република Македонија уште од 2007 година, што кажува на тоа дека во тој дел Македонија ги следела сите, да речеме, европски па и светски текови во поглед на воведување на електронски здравствени услуги. Она што всушност представува електронското здравство, според дефинициите во ЕУ, според дефинициите на Светската здравствена организација, накратко би значило, значи, употреба на информацијските и на комуникацијските технологии за да се задоволат потребите на граѓаните, пациентите, здравствените работници, здравствените установи и креаторите на политиките. Електронското здравство всушност е замислено баш со таа визија да се подобри здравјето како основно човеково право, да се доведе на едно ниво кое што би било унапредено токму со помош на тој процес на модернизација. Односно, здравствените услуги кои што треба да ги продуцира овој систем на електронско здравство всушност одат во насока само на промовирање на добросостојбата и на доброто здравје, потекнување на она што представува превенција од болести, спроведување на диагностички терапевски интервенции и обезбедување на здравствена заштита и услуги на еден подолг рок, значи во текот на целиот човеков живот. Но од правен аспект, ова значило дека се јавуваат многу предизвици и многу стратешки цели за самите едноставно креатори или реализатори на ваквата електронска здравствена, да речеме, поставка во една држава. И тие опфаќаат не само правна регулатива, да се сменат законите и правните норми, да се прилагодат, да се регулираат електронските здравствени услуги, туку да се обезбеди соодветна информатичко-технолошка инфраструктура, кога се земе во предвид дека кај нас, значи, пред 20 години таа инфраструктура била на многу ниско ниво. Да се направи идентификација на пациентите, на професионалците и да се премине едноставно на систем на издавање на електронски прескрипции, односно електронски рецепти. Кај нас во Законот за здравствена заштита е познат самите поими кои што се поврзани со електронското здравство, односно е познат поимот на телемедицина, е познат поимот на електронско здравство и во тој дел можеме да кажеме дека правно се регулирани сите тие значи компоненти од системот на електронското здравство. Телемедицината во Законот за здравствена заштита е дефинирана како размена на сите медицински информации со помош на информатичка и комуникацијска технологија заради подобрување на здравствениот третман на пациентот, а не само во поглед на диагностиката, туку и понатаму во однос на лекувањето и во однос на набљудувањето на пациентот и во однос на една стручна размена на знаење и мислења кое што постои. Од друга страна, поимот електронско здравство пак постои и функционира, почнувајќи од 2012 година со реализација на една стратегија
за оној национален интегриран информацијски систем кој што се воведе и се реализираше во здравствениот систем на Република Македонија. И паралелно со тоа во 2015-та беше оформена една управа за електронско здравство, која што всушност беше оформена како државен орган, кој што работи како орган на државна управа се извинува, кој што работи во склоп на Министерството за здравство кај нас, а ја има токму за цел, односно за задача да го развива и да го напредува тој систем на електронски здравствени услуги. Тој систем на електронски здравствени услуги, сите ние го знаеме, може би преку неговиот познат, тоа го покажа истражувањето како неговиот најпозната компонента, а тоа е мој термин, односно тоа е системот кој што е интегриран информатички здравствен систем, мој термин или систем на закажување на прегледи кај специјалисти, и кој што всушност функционира во Република Северна Македонија токму како најизразена компонента на електронското здравство, но не значи дека е единствена компонента на електронското здравство. Во рамки на електронскиот систем на услуги всушност влегува и воведување на една електронска листа на закажани прегледи и интервенции за користење на тие здравствени услуги, која што електронска листа на закажани прегледи и интервенции всушност вклучува должности кои што секој од учесниците ги има во рамките на таа електронска листа. Избраниот лекар има за задача да ги упатува пациентите на секундарно и на терцијално ниво на здравствена заштита на специјалистички консултативни услуги. Медицинскиот директор пак во рамки на болниците има за задача да го направи распоредот за тоа како докторите ќе ги примаат пациентите во тековниот месец и како се слободни апаратите, односно медицинската опрема, за да бидат достапни и да бидат користени од страна на пациентите, а здравствениот работник пак има нели за обврска да ги прими пациентите и понатаму при нивното диагностицирање да ги едноставно упатува на понатамошна диагностика, на лекување, на рехабилитација, на лабораторија, на радиодиагностика и така натаму согласно со нивната здравствена состојба. Во Република Северна Македонија и денеска постои регулирано и со закон национален систем за електронска евиденција во здравството, односно систем во рамките на кој всушност се чуваат и се обработуваат сите податоци кои што се однесуваат на медицинските, значи здравствени работници, кои што се однесуваат на здравствените соработници, кои што се однесуваат на здравствените установи, интервенциите и услугите кои што биле извршени во рамките на тие установи, како и електронските упати кои што биле издадени, електронските рецепти кои што биле издадени, како се закажувани специјалистичките прегледи и интервенции. Така да, освен мој термин како една листа на закажани прегледи, паралелно постои како сегмент на електронското здравство и овој систем на електронска евиденција на здравствените услуги. И не само тоа, уште повеќе, значи во рамки на електронското здравство функционира во одредена мера, јас би рекла, значи не целосно, со одредени пречки и со одредени пак елементи кои што се нефункционални во овој систем, и електронските услуги преку Фондот за здравствено осигурување, кои што според резултатите на истражувањето ќе видиме може би се најмалку познати за нашите сограѓани. Сепак тоа се услуги кои што спаѓаат во рамки на електронското здравство, бидејќи подпаѓаат под значи на поимот на електронски услуги. Ги нуди Фондот за здравствено осигурување и ги нуди за осигурениците, за фирмите и за здравствените установи, односно здравствените работници. Всушност се сведуваме тука на можноста преку тој веб портал на Фондот за здравствено осигурување. Самиот осигуреник со користење на електронската здравствена картичка да се приклучи и со електронски пристап да добие податоци дали е осигурен, дали неговото осигурување здравствено е во тек, кој е неговиот избран лекар, како и можност да избере лекар и да користи одредени услуги кои што се можни по електронски
пат. Додека пак за здравствената установа, овој веб портал и ова електронска услуга на Фондот за здравствено осигурување ја дава можноста да провери според податоците од електронската здравствена картичка на пациентот дали тој има активно осигурување, односно дали е осигуреник. Јас на крајот би завршила само со некои конкретни резултати кои што ние ги добивме од истражувањето кое што го спроведовме во текот на оваа година, кои што се однесува на електронското всушност на електронското здравство. Најпрво, почнувајќи тука од едно општо прашање, тоа беше прашањето колку всушност нашите граѓани често ги користат здравствените услуги. Може да се каже дека дури значи 38,4% ги користат еднаш во годината, додека пак 27% ги користат еднаш месечно, што значи би се рекло дека може би висок процент на сограѓаните користат здравствени услуги. Во поглед на тоа дали се задоволни всушност со самото функционирање на оној традиционален, односно хартиен начин на работење на здравствените институции, тука одговорот беше дека кај најголем дел постои делумна задоволност од традиционалниот хартиен начин, или кој што би рекле стои во овој случај наспроти електронското здравство и електронските здравствени услуги кои што се пружаат, додека само 30% од испитаниците се всушност задоволни од тој хартиен начин. И јас би рекла дека тука нели ние не ги стражувавме подлабоко овие причини за незадоволство од традиционалниот начин. Ако се еден мал индикатор дека нели се уште не се познати на истражувањето причините за незадоволството, е тоа што на прашањето пак колку време трошат за добивање на здравствена услуга, одговорот е дека најголем дел од испитаниците всушност трошат до 30 минути, што би се рекло дека е едно разумно време за да се обратите нели до здравствената институција и да добиете соодветен, ете да кажеме, соодветна здравствена услуга, да ви се издаде УПА, да ви се издаде рецепт, документација или пак друго регулирање. Во поглед на функционалноста на електронските услуги, истражувањето се движеше во таа насока да видиме дали нашите сограѓани всушност се запознати воопшто со електронските услуги кои што ги нудат здравствените установи преку нивните интернет страници. Најголемиот дел од нив всушност излезе дека само делумно се запознати, не во целост, односно 43% се запознати, значи воопшто не се запознати со здравствените услуги, а додека 47% само се само делумно запознати, што значи многу е мал процентот воопшто на граѓани кои што се запознати како своето здравје да го заштитат и да реализира здравствена заштита со користење на тие електронски здравствени услуги, што навистина е, ете да кажеме, и поразително, посебно во услуги на пандемија, каде што електронската здравствена услуга би имала многу големо значење за остварување на ефикасната заштита. Од друга страна пак, она што го утврдивме од истражувањето исто, е дека многу е мал процентот на граѓаните кои што ги користат и електронски здравствени услуги, односно дури 30% само од граѓаните ги користат и електронски здравствени услуги, а поголем е процентот на оние кои што не ги користат електронските здравствени услуги. Кога ги прашавме испитаниците што најмногу од електронски здравствени услуги користат, значи тука во најголем процент електронските здравствени услуги се реализираат преку издавање токму на електронските рецепти, како и преку издавање на упати, односно користење на оној систем на мој термин, кој што веќе го споменав. Додека во многу мал процент го користат регистерот на лекови и евентуално други електронски услуги кои што ги нуди Фондот за здравствено осигурување. Испадна дека Фондот за здравствено осигурување, иако содржи и законска регулираност и понуда на одредени електронски услуги,
Сепак дека најмалку е познат за нашите граѓани, во смисла на тоа дека не се запознати со услугите кои што може да ги остваруваат како на електронски начин преку веб-порталот на Фондот за здравствено осигурување, а тука е и резултатот дека електронската здравствена картичка не функционира, односно, иако граѓаните ја поседуваат, сепак незината функционалност е доведена во прашање, па дури сведена на нула, не се користи, од причини кои што, пак ќе кажам, натаму може да бидат предмет за наредното, за наредно истражување. Она што најмногу функционира од електронските услуги е системот на мој термин, односно закажувањето на специјалистички прегледи преку системот мој термин, преку примарното до секундарното здравство, и тука граѓаните одговорија дека во еден голем процент се делумно задоволни од функционирањето, значи тука има простор за нормално подобрување, додека во 38% од граѓаните се задоволни од функционирањето, а како придобивки нормално се сметаат тоа што се подобрувајте заштитата здравствена, се подобрува организацијата на времето, се подобрува квалитетот на услугата преку тоа што таа е подобро организирана, по-брза, и се остварува и поголема транспарентност во поглед на тоа кој и како ги остварува тие здравствени услуги. Од правен аспект, ние може да кажеме дека всушност, нашето право ги регулира сите тие модерни термини, институти кои што се однесуваат на електронските здравствени услуги, не ни недостасува на нас правна регулатива, во главно постои истата, но посебно во услови на COVID последните две години, а и предходно од 2016 година, се гледа едно стагнирање во поглед на развојот на електронското здравство воопшто, било да е тоа стагнирање се гледа преку стагнирање во поглед на здравствените стратегии кои што не се развиени и унапредени, како и во поглед на неусогласувањето на одредени законски одредби со новите потреби и со неунапредувањето на она што веќе постои како востановена услуга и која што веќе функционира. Така да ова е еден период кој што можеме да кажеме дека беше негативен период во поглед на развојот на електронското здравство, а самото тоа е го сметам и за негативно, и дека негативно се одразува врз здравието. Ете и можноста да се реализира здравието и здравствената услуга, посебно во услуги во услови на пандемија, каде што електронското здравство можеше да има многу голем удел доколку функционираше како што треба за да се избегнат одредени изложувања на опасности или евентуални заболувања од вирусот COVID-19. Тоа би било она што сакавме да го споделиме со вас во врска со истражувањето и во врска со она попрактичен дел во поглед на тоа како во Република Македонија се остварува здравието. Така како има нормално оставен простор и за вклучените ако имате евентуално прашања кои што би можеле да се продискутираат тука. Ви благодарам за вниманието. Благодарам многу, професор Амбарска. Секако интересно видување, интересно е да ги видим и резултатите од истражувањето за тоа какво е задоволството од користењето на ова е-здравство кај нас. Еве, јас ке повикам од присутните, нели, доколку имате некој коментар или слободно прашање до нашите предавачи, слободно може да ги поставите овде, или да се вклучите, или пак можеби да пишете во чет, значи останува на вас. А додека еве другите размислуваат, мене ми се наметна едно прашање, бидејќи рековме дека еве овој систем на е-здравство функционира, некаде со поголеми, некаде со помали слабости, меѓутоа секако има одредени придобивки. Која е вашата препорака за тоа како подобро да функционира целиот овој систем во здравството? Дали можеби проблемот е во недоволната запознаеност на граѓаните, недоволната искористеност на условите или можеби нешто друго? Кои би биле вашите препораки согласно тоа што е вашето истражување? Па,
Видете, значи, проблемот може би е тоа што целиот овој систем на електронско здравство бара многу голема финансиска подршка. Во смисла на тоа, сето тоа вклучува информациски и комуникациски технологии кои што се, значи, кои што се условно кажано скапи, како во поглед на опремување, така и во поглед на инволвираност на човечките ресурси. Така да може би и тука лежи дел од проблемот. Како се то, како овој процес финансиски да се подржи, финансиски да се подкрепи. Од друга страна пак имаме работи кои што, како што реков, веќе се создадени, изградени, ама не функционираат како што треба. Примерот со Фондот за здравствено осигурување или електронската здравствена картичка. Тука ми се чини дека има потврлено само од процес на запознавање со јавноста и граѓаните со можностите и нивно анимирање, потикнување, едноставно предочување на сите оние, значи, позитивни страни од користењето на електронските услуги. Бидејќи сепак само мал дел од граѓаните, тоа се граѓаните над 60 години, можеби не ги користат електронските технологии, можеби не користат паметен телефон или не се запознати со функционалностите на интернетот, поврзано со мобилната или компјутерската технологија, тоа сепак е мал дел. Во однос на резултатите од истражувањето, кој што покажа дека голем дел од граѓаните всушност не се запознати со функционалностите. Така тука би рекла дека не се запознати, дека тоа е нормално недостаток на оние кои што го имаат создадено овој систем, го немаат промовирано доволно и го немаат заживеано како што треба. Така, ви благодарам. Да, повелете, доколку имате да дополните нешто. Доку колешката Кристина има да дополни нешто, сепак ова е, може би, моја видување. Тоа, во горе долу тоа е точно, финансиите се главно, ја затоа и нели цело време ги споменуваме. Не се само директни финансии, него многу често кај нас нели системот работи по пат на донации, па знаете, тука немате многу избор на тоа што е донирано. Се разбира дека ние имаме капацитет, значи, за креирање и добро функционирање. Зборувам од капацитет на човечки ресурси, кои што сакаат да допринесат да заживе и функционира овој систем. Та, не би додала ништо, Марија сосема добро кажа, да. Ви благодарам на прашањето, ама мислам дека професорката Емилија има прашање. Професорката Емилија. Да. Јас сакав да не зборувам, ама еве едно кратко прашање, бидејќи темата ви е многу провокативна. Да, во суштина и тоа е убаво по мене. Значи, една работа која што на некој, само кратко би прашала, мада отвара простор за понатамошна дискусија. На некој начин сум била инволвирана од двете страни во функционирањето на овој систем. И нормално, кога воведувате систем, проблемот е да се воведе систем. Значи, без обзира дали е тоа електронско здравство или е нешто друго. Посебно кога, во принцип, сите системи не се компатибилни со други и не можат да функционират заедно. Е, сега само едно прашање. Дали, кога вршевте ова прва, нели, како да кажам, мислење на граѓани или кога сте ги вршеле првите истражувања кои што сте ги правеле, дали имате формирано на различни категории на групи, од не само по возрасти, туку и по професија, или тоа било само рандом? Бидејќи искрено да кажам, сега малку, пошто е и попладне и петок, може да си земеме слобода, сега коментарот дека тие над 60 години немаат, сега да не се вреѓаме, јас се приближувам до 60. Така да уште малку, уште неколку години. Така да сметам дека тоа може би не, сега тоа е лично видување, дека може би тоа и не треба да биде главната причина. Дали може би сте направили една категоризација на испитаници, за да евентуално можете да дојдете до еден по-добра причина поради која што овој систем во основа ги има тие слабости кои што формално ги има, и како резултат на тоа евентуално да ви биде индикатор во кој правец тоа би одело. Па да видиме дали е категорија незаинтересираност, дали е категорија недоверба,
категорија не ни треба, бидејќи сите можеме на приватно да одиме да си купиме лекови или да се прегледаме, или е можеби некоја друга категорија, бидејќи овие три не треба да ги превид да ги ставиме, бидејќи ние не водиме еве сметка сега на пример и за вакцините, има многу луѓе што се вакцинирани во други држави. Во основа мој термин треба да ги евидентира. Меѓутоа остава на свеста на самите луѓе да се пријават. Што значи дека една чисто вака како прашање, дали може би таа категоризација на луѓе според професии и возрасти може да ви донесе може би дополнителни информации, дополнителни одговори на тоа на кај приказната треба да врви. Фала ви многу. Благодарам на професорка. Кристина, може прво да одговорам? Ние се соочивме со проблем, бидејќи ја спроведувавме анкетата, значи онлайн електронски, преку Google Forms и се соочивме тука прво со проблемот за возрастната група над 60 години, бидејќи беше како возрастна група, беше група кај која што при спроведување на истражувањето и анкетниот лист мораше да нели да побараме помош од некој друг член на семејството, бидејќи нема толку во таа мера пристап, може би сега над 60, еве, ајде над 65, над 70 години, значи по возрастните испитаници тука ги опфативме и ни требаше помош од членови на семејството за да тие едноставно одговорат на прашањата. Инаку во поголем дел испитаниците беа значи возрастна група од 14 до 66 до 66 години. Така да поаѓајќи ете од тоа можеби самиот начин на спроведување на истражувањето доведе до тој впечаток дека еве при истражувањето имаме проблеми со таа возрастна група и користењето на технологиите, па што се случува при користењето и остварувањето на електронските здравствени услуги, претпоставуваме дека таму нели проблемите се уште поголеми, уште повеќе што сите одговори кај таа возрастна група беа негативни во поглед на тоа колку се тие запознани со електронските услуги, како и негативни во поглед на тоа дека нели немат дека дали имат користено електронски здравствени услуги, одговорите беа негативни. Тие испитаници никогаш не се соочиле со тоа ниту па користеле електронски здравствени услуги. Тоа сакав да го еве забележам како одговор на она што го прашавте. Ако колешката има нешто да дополни? А не, исто тоа и тоа не. Значи, годишниот пресек беше земен врз основа на значи беа запазени машки и женски и годишниот пресек беше врз основа на активности, да речеме од малолетник, односно од 14 годишна возраст, а некој пресек се правеше до факултетска, да речеме, возраст и некако се го гледавме да бидат населението, нели, односно испитаниците да бидат од различен степен на образование исто така. Меѓутоа и покрај тоа што имавме особи кои што беа, ајде да кажеме, во крајната граница со високо образование, значи многу од нив не користат електронски услуги. Они може би и ќе користат електронски услуги ако имаат некој полесен пристап до самите како да кажам, гаджет, овие направите кои што го овозможуваат тоа. Пошто како што кажа Марија, ние се соочивме со проблем, да, супер, сакам да ја одговарам јас анкетата и сакам да го кажам моето мислење, меѓутоа јас не знам како да ја отворам анкетата. Јас немам, да речеме, не знам, пристап до имејл или моментално интернет немам. Знаете, некаде се излезени, они се и со ограничен пристап некој. Значи, се земаат повеќе моменти, мислам, ние сега не навлеговме, што е, како што патентираше Мари, не навлеговме во детали, ама по одговорите на луѓево, значи, сватифме дека на нив им треба помош за да они всушност се справат со технологијата. Да. И ако е, како што кажа Мари, ако е проблем да се справиш со едноставно нешто за од анкета, само да ги искликаш, тогаш, значи, има сериозен проблем од типот на пронаоѓање на каде е здравствената услуга електронската, па внесување на податоци, па да знам каде ми одат тие податоци, па на кој сервер ќе се најдат, мислам тоа се веќе
и правни прашања што се отварат, друго е веќе тоа, значи за заштита на лични податоци, меѓутоа е, сметам дека е малку по-комплексен процес за граѓаните. Пак ќе кажам, не знам, годините ние не ги земавме, ги земавме као во смисла близко околу пензионирање и близко до пензионирање, па што сметаме дека неговите професорки не се многу луѓе активни после 60-та година. Вие сте еден од исклучоците од 5% од населението. Не сум ја над 60, ова беше мала провокација околу годините, меѓутоа, добро, ја имам уште пар години до 60, меѓутоа, чисто ме интересува. Нема, ја не се срамам, мој ми се. Пошто за, на, за нас те, во добри, е, добро, но, тоа е тоа. Good looking. Е, благодарам многу. Не, ова е навистина многу интересно и веројатно има многу дискусија, веројатно треба на приказната да, да направите осврт и од кај матичните лекари. Така да е прекрасно, нешто мислам секоја чест на иницијативата и на целокупната активност која што правите. А да, браво. Што го говорам, е, фала ви многу, да, фала. Следното сакавме од аспект на здравствените работници, може би тука ќе видиме како ќе изгледа сето тоа. Како здравствените работници го гледаат електронскиот систем и целиот овој, целата технологија во медицината или информатиски и комуникацијските технологии во медицината. Што... Дали повеќе оптоварување или пак е олеснување кога би били сите податоци поврзани со еден клик да имате како лекар вие во примарна или во секундарна здравствена заштита, да ги имате сите податоци за пациентот, почнувајќи од лаборатории, почнувајќи од педиатрија, почнувајќи од гинекологија, да. Не знам, други одделенија. Ги има тие можности системот, сега да не дискутираме, ги има, само што треба да се користат, ништо друго. Па, не се користат, тоа е заклучувањето. Таа поврзаност отсуствува некаде. Да. Дали отежнување за докторите. Јас мислам дека имаше уште една. Да, мислам дека имаше прашање, така, Бијана Тодорова. Еве, јас ви благодарам, затоа што се наметна интересна дискусија и предпоставувам интересни теми за понатамошни истражувања, па еве зошто тоа и понатака да не се анализира и истражува. Благодарам и на прашањето и на одговорите секако. Исто имаме Билјана Тодорова, повелете, дали ви имате прашање, коментар? Билјана е наша колешка. Да. Само микрофонот, да, Билјана, доколку не слушате микрофонот. Јас се зборувам, а тоа ништо не се слуша. Сега ве слушаме, да. Сега ве слушаме, Драги, поздравам колешките, бидејќи нели јас и предавам социјално право, имам цели две предавања од и за здравствено осигурување и за здравствена заштита, обработуваме со студентите теми. Пред се да ги поздравам колешките, да им честитам за излагањето и за истражувањето и за целокупната анализа, одлично сработено на вистина. Немам прашања, јас само, еве, бидејќи ме интересира темата, навистина се вклучив, би додела дека кај нас правото на здравствена заштита, нели каже и колешката Кристина, ни сите тие меѓународни документи како е содржано, како е нормирано и така натаму, та целокупна правна регулатива, тие меѓународни договори, во домашното законодавство исто така морам да кажам дека е добро регулирано, значи тука не мањкаме, но сепак она што не чини или кај нас сите знаеме, тоа е фактичката состојба, односно примената на тие права кои што се загарантирани пред се со меѓународните договори, пред се со уставот, пред се со домашното законодавство, покажува дека се уште имаме, значи, прашања на кои треба да се посвети внимание, не само кога станува збор за, значи, за активација на тоа електронско здравство вие за кое што тука истражувате и зборуваме нели сега, туку тука и прашањата на дискриминација, негирање на пристап до здравствената заштита, нели бидејќи таа во државава е бесплатна за сите граѓани по различни основи. Понатаму имаме бавна реакција на Министерството за здравство, на Фондот за здравствено осигурување, значи во врска со прашања кога станува збор за поплаки и жалби. Имаме тешкоти во остварување на правата на задолжителното здравствено осигурување. Да не зборуваме, значи, за правото на доместок на средства за отсутство од работа поради бременост, породилното отсутство, болести, повреда на работа, право на патување на лекување во странство, право на завршено болничко лекување. Понатаму имаме и проблеми со малцинствата, особено, значи, со ромската популација. Значи, имаме потреба од
како да кажам, поголема отвореност на институциите, се со цел за поефективно остварување на ова човеково право, односно правото на здравје. Според мои сознанија, некои направени истражувања од оно што го зборуваме, што сме го зборувале со студентите на предавања, граѓаните со потешкоти, значи ние нели бидејќи повеќе зборуваме за правната постапка по која што граѓаните, односно корисниците на правата на од здравствена заштита ги остваруваат, повеќе зборуваме во делот за начинот на остварување на постапката на нивните права и морам да кажам дека постапките на вистина се долги кога граѓаните ќе се обратат за остварување на овие свои права и пред фондот за здравствено осигурување и по жалбите пред Министерството за здравство. Значи, тука е битно забрзување на рокот кога ќе поднесе граѓанинот барање. Еве, може би тоа време би се скратило и преку овој електронски начин, да може преку електронски начин тие барања што се сите образци што ги нуди фондот за здравствено осигурување, да можат електронски да се поднесат, да не мора да се оди со физичко присуство и да се поднесува барањето. И повторно електронски да се добие одговор. Затоа што еве веќе новите помлади генерации, така кажам, веќе се и по искусни или со компјутери и со знаеме полесно да кажеме, натаму треба да оди трендот кон пружање на услугите и остварување на правата на овие граѓаните на здравствена заштита по електронски пат. Не само закажување на термини, него и кога ќе бидат прекршени нивните права, кога со барање се обраќаат до фондот, до Министерството за здравство и така натаму. Тука има исто така потреба и унапредување или пак намалување на потребното време за процедури за медицинско лекување во странство. Унапредување, намалување на потребните процедури за надоместна средства за отсутство од работа поради бременост, породилно отсутство, болест и така натаму. Унапредување на пристапот до здравствена заштита и лекување особено за жените од ромската популација. По друга страна, да не зборуваме за нивото на образование што тие го имаат, како тие би се вклучиле во овој систем на електронско остварување на правото на здравствена заштита. И така натаму. Значи имаме доста прашања ние како држава, да кажам, како здравствената политика и така натаму. На прашања, значи кога не само кога станува збор за правото на здравје како човеково право, туку и правото на електронско како го велите информатичка комуникацијска технологија. Да. Како би се вклучило? Значи има многу уште прашања кои што би се отвориле и треба да се разгледуваат. И тоа е она што сакав само да го дополнам вака, сакав да се вклучам чисто дека навистина ме интересира темата и повторно ќе кажам, одлично. Слушнав нешто ново што навистина го немав предходно. Не сум се запрашала, например, за некои прашања така како што вие сте генерализирали. Да. Баш ми е мило и ви честитам уште еднаш за сработеното. Благодариме и за вклучувањето и за коментарот. И да, еве, ме радува посебно што еве опфаќаме теми, почнуваме од една страна, опфаќаме и некои други прашања кои што во иднина би било интересно да се разработуваат подетално, и токму и тоа е целта на сите овие вебинари, а тоа е нели поширока едукација на сите инволвирани во работата на универзитетот и на студентите, меѓутоа еве и на вработените секако и оние кои што не слушаат од надвор, а тоа е да делуваме едукативно во различни насоки, да споделиме искуство од различни сегменти и различни области. Јас така имам едно прашање, сакам да кажам фала и на Белу, што тоа е стварно наистина стручна област, фала и на поддршката што ја имаме од неа, особено на коментарот што го што ги да коментарите, се разбира. Ние се потрудивме да би имаме нели поопшти овде предавање, но еве имаме веќе нови идеи што ќе се работи на катедри по широко направено. Така, и еве отворена покана за вклучување.
Так. Да, се тоа што го кажа колешката Биле, навистина беше прекрасно на дополнување, нели, на оно што јас и колешката Кристина го споменавме. Само јас би сакала малку да ставам нагласок дека електронското здравство исто, значи освен во рамки на процедурите, тоа е во ред електронски услуги преку, нели, парање на документации, возможување на таа нели документација, но можеби исто многу значаен дел од електронското здравство е токму и користењето на телемедицината, односно на технологиите од страна на самите доктори во рамки на здравствените институции, односно болниците при изведување на одредени процеси на диагностика, на процеси на лекување, и тоа е дел кој што можеби ќе биде уште поголем предизвик во поглед на овој дел поврзан со документациите и регулирањето на постапките. И кој што немаше да добие такви размери ако не беше пандемијата, за жал. Ако не се појавеше пандемијата, значи електронското здравство немаше да биде воопшто актуелно. А всушност и кога всушност и аплициравме и генерално работевме на ова, значи електронското здравство беше стварно некако ставено, маргинализирано, ајде да кажем. Така, меѓутоа и ситуацијата може би покажа зошто не е тоа потребно. Да, так, дефинитивно. Да. Благодарим и благодарим и до професорката Билјана секако за коментарот и за споделувањето на искуството. И еве отворена покана со некој од своите идеи, размислување и истражување се вклучи во некој од следните вебинари. Добро, меѓувреме имаме прашање едно, јас не знам колку може да го одговорите или не, меѓутоа еве јас да го прочитам, од Никола Бошков. Поздрав за сите присутни, сакам да прашам за тие што примили или ќе примат две дози за вакцини, дали за нив ќе важат мерките за како носење маски, а оние кои не сакаат вакцини, дали ќе имаат некој вид на ограничување. Имаме ли права и обврски во однос на ова? Процесот на вакцинација? Значи, мислам дека мерките кои се донесуваат всушност важат за сите граѓани, без разлика на статусот кој што ќе се има, и тие мерки, ако се донесат, ќе важат за сите. Исклучително, ова е моја размислување во однос на тоа што се случува, со оглед на тоа дека само луѓето кои што се вакцинирани, тоа е всушност и прашање кој што многу се врти сега и во на ниво на Европска унија, каде кој како ќе може да поминува, и на некој начин го ограничува нашето право на движење. Меѓутоа јас тоа го споменав воопшто во самата презентација, дека тоа се всушност и стратегии и политики кои што зависат и од регионот, зависат и на ниво на Европска унија, па и на цел свет, како ние ќе се однесуваме, кои ќе бидат нашите права, односно нашето ограничување во однос на ова што се случува со пандемијата. Сите гледаме дека, нели, како ќе се добијат советите или известувањето од соодветните надлежни институции, така се носат и мерките. И јас не би навлегувала за некое по-детално, не знам, анализирање во овој дел. А мислам дека ова прашање се уште не може да ви го одговорат и од Светска здравствена организација. Многу напредно. Може би така, јас мислам, не знам. Така. Сите сакаме да не мора да ги носиме маските, меѓутоа, нели рековме, здравјето ни е заедничка одговорност, така да треба да почитуваме се што се наметнува како регулатива. Фала му на Никола на прашањето, не знам дали успеавме нешто да ви помогна. Марија, не знам, може би има да додаде нешто, некој незино размислување или искуство. Не, па колешката Кристина го сумираше одговорот баш добро во последната реченица. Значи ќе чекаме упорство, веројатно тука може би стручни, може би правниците се најмалку стручни да одговорат. Секако треба една научна основаност од стручни медицински лица за тоа дали би било оправдано или не. Значи, јас тука би се потпрела на медицинската наука. А ние како правници не е проблем, ќе ги напишеме законите, ќе ги напишеме одлуките и ќе ги ставиме во сила. Тоа е најмал проблем. Така, ќе не дадат инструкции да ги почитуваме. Па добро, пошто сме во период кај што мора да се не може да се следи човековата динамика и движењето во некој општествен процес, толку правото не може толку брзо да го следи, значи човековите промени не може да ги следи, затоа се правото всушност е само, а кај нас е лек скрипта пишано, право мора да биде тоа напишано, немаме можност за чекање на некакви пракси или некои воведување на некакво обичајно право, и тоа е тоа што се случува. Така се донесува.
Така, ви благодарам. Дали може би още некој од присутните има прашање или коментар? Имате слово на повелете. Добре, имаме едно прашање, само секунда, јас успеам. Да, ја имаме од Зоја Андреј. Во насока на предходниот одговор би предочила за предизвикот пред кој се ногаат земите во светот во однос на тоа во која мера е доволно и дозволено да се ограничуваат основните слободи и права од Европската конвенција со цел заштита на јавното здравје. Секако тоа треба да е во одредена мера и со ограничено време трајање. Дали имате, професорки, нешто коментар на ова? Или па јас поспорам. Благодариме на Зоја за прашањето и за коментарот секако. Благодарам, Зоја, да, благодарам. Секако, значи, јас го споменав тоа, кога започна пандемијата, сите држави што беа подписнички на Европската конвенција, всушност го суспендираа, значи, овој дел. Постои член каде заради заштита на здравието на човекот, здравствената заштита, значи, постои соодветен член во Европската конвенција за заштита на човековите права и се повикаа сите земји. Значи, сите регулираа поединечно, не знам, во Франција ми се чини, или во Чешка, изгледа беше каде што на вратите се забележуваа кои луѓе на почетокот, значи беа со ковид. Така да тоа исто е нели нарушување, овде веќе имате дискриминација, имаше ограничување на правото на движење, да речеме во Франција имаше дека вие можете да пазарувате и да одите во најблиската продавница, што значи дека во радиус од 1 километар да се движите. Беше неопходна, јас тоа го споменав, беше неопходна дерогација и да се направат ограничување или рестрикции. Не само внатре во самите држави, значи они се направи и билатерално, а и мултилатерално, значи на ниво на Унија, на Федерација кој како функционира. Стварно се направи многу преседани во правото, ќе се отворат многу ситуации, меѓутоа има и многу случаеви во кои што треба некогаш индивидуалното право, значи да го ставиме за сметка на колективниот интерес или малку подлабоко да размислиме по тој дел. Така, јас, тоа е моје толкување, значи, и како индивидуа, и како граѓанин или на нашава држава. Така, ви благодарим и благодариме на Зоја уште еднаш за коментарот. Дали може би ева има некој друг да дополни, да даде коментар или своје мислење? Доколку се седите, ќе ни пишете слободно, а во меѓувреме јас ќе ја повикам професор Кристина да ни го представи последниот учесник на овој вебинар, кој што ќе се обрати малку поинаква гледна точка. Кристина, повелете. Ви благодарам. Значи, благодарам, Билјана. Јас сакам сите да ги охрабрам да вклучат камера. Тоа не знам, не го кажавме, може би на почетокот беше наша грешка. Викторија, предпоставам тука. Викторија, здраво. Со оглед на времето, да, здраво на сите. Значи, мене ми е драго дека, пак ќе повторам дека се обидуваме овде да успееме да направиме нели некоја корелација или соработка помеѓу правото и здравието. И тоа како е да се биде студент направен, а од друга страна да се биде професионалец во тоа што се работи. И драго ми е дека можам да споделам воведен дел за она кој ќе зборува сега. Станува збор, значи, за студент на правниот факултет, се уште е активен студент на правниот факултет во трета година. Тоа е Викторија Панчурова, која што започнала да тренира фудбал уште на својата 11-та година, во својата 11-та година, во клубот Тиверија Струмица. А на 14-та годишна возраст добива право за настап во женската фудбалска лига, каде што била прв голман во репрезентацијата до 17 години. По две години дебатирала во репрезентацијата до 19 години, каде што била и капитен, за да биде повикана, значи, подоцна во А селекција. И за А селекција во фудбалот настапува од 16 години, каде што е прв стандарден голман. Има играно во Албанија за клубот Влазнија, за Лига на шампиони, а во меѓувреме, значи, со сите овие активности кои што ги има, таа е активен студент на правниот факултет и тоа е редовен студент. Со
Можам да кажам, значи, со солидно познавање на правото, со оглед на тоа дека веќе е трета година, значи, и доаѓа од Струмица. Предпоставам дека таму е и родом Струмица, меѓутоа е запишан и на правните студии во Струмица. И мене ми е драго дека она ја прифати поканата со тоа што ќе се сакавме да го споиме ова, да го направиме, значи, во смисла на како изгледа правото од аспект на професор и како изгледа, значи, правото кое што е пишано, како изгледа тоа што студентите го доживуваат од аспект на студенти на правниот факултет и да си професионалци во определен спорт. Бидејќи целта и на самиот вебинар, нели е активен и здрав угада, па како може би менталното здравје нели влијае, односно физичката активност влијае и сепак на менталното здравје, бидејќи тие се дефинитивно меѓусебно поврзани во еден хармоничен однос, јас би рекол. Викторија, повели, ти благодарам уште еднаш и повели за твоето излагање. Па, добар ден на сите. Пред се да се заблагодарам што ми повикавте да бидам дел од овој вебинар. Ми представува големо задоволство да ги споделам моите искуства со сите вас овде. Како што каже професорката Мишева, покрај факултетот веќе се занимавам и со фудбал од мои 11 години, каде што започнам да тренирам во Струмица. На своји 14 години добив право на настап да учествувам во женската фудбалска лига и во репрезентацијата до 17 години. По две години таму, каде што имав настап, добив право и во репрезентација до 19 години, каде што бранев само една година, па бев повикана на своји 16 години за А-селекцијата. Таму настапувам од своји 16 години па се до ден денес. Имам играно против светски репрезентации како Италија, Франција, Шведска, Белорусија, Словенија, Австрија и уште многу други. Спортот не е само да се победува и губи, тоа е многу повеќе од тоа, ни овозможува еден здрав живот исполнет со многу пријателства широм светот. Играв во Албанија во клубот Влазнија, таму бев летото 2018 година, потоа се вратив во Струмица. Лани летото имав понуди во Литванија и уште три балкански држави, но поради ситуацијата со ковидот и пандемијата и сето тоа смета дека ќе биде подобро тоа време да го искористам во Македонија и малку повеќе да се посветам на факултетот, онака да го ставам на прво место. Балансирањето на овие две работи, односно фудбал и студии, не е баш лесно како што тоа не изгледа од страна, бара многу жртви од нас спортистите, бидејќи ми се има случувано многу пати да имам во исто време надпревари, тренинзи и предавања. Го имам жртвувано и факултетот за спортот, имам отсуствувано од предавања кои може би понатаму ми се имат одразено, но сето тоа се надополнува со повеќе работа, онака повеќе да посветиш внимание на факултетот. Еден ден на спортист, професионалец или аматер, било како, знае да биде многу напорен. Тоа најчесто ми се случува кога сум со репрезентација, бидејќи станувам во 7 наутро, имам тренинг, потоа после тренинг го посветувам времето на учење, после тоа имам повторно тренинг, некогаш ми се случува да имам 3 тренинзи во ден и концентрацијата после 6-7 часот паѓа на многу ниско ниво и после тоа многу потешко функционирам како студент. Покрај сето тоа се наоѓа време и за тренинг и за факултет, може да се посвети време на се. Благодарна сум на сите професори кои што имале разбирање за мене, кои што имале разбирање за тоа што отсутствувам од предавања и тоа не значи многу на нас спортистите. Ситуацијата со женските спортисти или главно би се задржала на фудбалерките во Македонија и сегде во светот е малце по-различна во однос на машките, бидејќи има многу разлики во финанси, услови и поради тоа не можеме да се попалиме со некоја огромна заработка со која би можеле да живееме во иднина. Поради тоа сме принудени да бидеме да работиме нешто друго, односно дали да се школуваме и нешто слично. Просечните години до кои најчесто играме ние жените фудбал е 27-28 години преку сила, потоа се посветуваме на работа, фамилија и така натаму. Искрено не се гледам како иден тренер во некој клуб во Македонија или било каде во странство, па затоа и се запишав на факултет сосема по-различен од спортот. Правниот факултет ни овозможува да имаме отворени гледишта кон светот, ни помага да ги осознаеме нашите права и да се бореме за нив.
Спортот е нешто кое што го препорачувам на сите да се занимаваат со него, без разлика дали тоа би било фудбал, ракомет или било што, бидејќи било каква активност има големо значење за нас, нашиот живот, не возможува да живееме еден здрав и убав живот исполнет со многу пријателства кои што подосна во животот ни помагаат за споделување на било какви искуства од животот, бидејќи секогаш може нешто да се научи од некој друг. Можам да се пофалам со едно искуство кое што го имам од мојот клуб. Тоа е еден проект кој што го споделуваме и го реализираме веќе некое време. Тој проект сушто се однесува, името, насловот на проектот е «Дај девојките играат фудбал». Го споделуваме во неколку основни училишта во Струмица, каде што главно се застапени девојчиња, но има и момчиња, каде што од најмала возраст, од 6 до 14 години, и можам да се похвалам дека моментално во нашата школа во Струмица имаме преку 50 фудбалерки на возраст од 6 до 14 години и од 14 до 26 преку 30 фудбалерки, значи едно главно, во главно во целина, една школа од 80 фудбалерки, што е доста голема за град како Струмица. И ги потикнувам сите да се занимаваат со спорт, бидејќи е многу убаво, бидејќи ни го исполнува животот и живееме еден здрав живот, здрав дух имаме. Тоа е во главно од мене. Викторија, благодарам многу. Може јас да поставам прашање, Бизе? Може, слово. Да, сега како е леп. Зошто баш фудбал? Како дојде идејата за фудбал? Има некој некаде, од некој филм кликнало, од некое друштво, не знам, зашто баш фудбал? Па, фудбал, не знам, пробував неколку спортови да се пронајдам во одбојка, во кошарка, но некако тешко ми одеше. И 2011 година, знам, се отвори прв клуб женски во Струмица. Тога започнав со тренинзи, некако се пронајдов во таа средина, ми одговараше друштвото, имав многу другарки од Струмица кои што тренираа тој период. И онака се вклопи во онаа друштво и добро ми дојде на цела таа ситуација. Така, добро. Имате, значи, физички предиспозиции, валјда, по-добри за овој спорт и добро што се, да, супер. Да. Фала, да. Викторија, фала. Извини, Биле. Не, нема проблем. Секако, ако некој има друг прашање за Викторија, слободно повелете. А додека еве, можеби вие размислувате што ви е тоа што ви инспирираше Викторија, јас само ќе да ти заблагодарам за одвоеното време и за учеството и да ти честитам за тоа што успешно се носите со нешто што значи буквално машки спорт и најважната споредна работа во светот за која што сите нели машките се удираат во гради дека е тоа важно, та еве вие успешно влегувате во целиот тој спорт. И од друга страна, мене ми е многу драго што на ваков начин сте ги споиле двете професии, затоа што концептот на двојни кариери во спортот е особено актуелен во последно време. И тоа е еден концепт кој што настојува да им помогне на професионалните спортисти да изградат кариера паралелна со спортската кариера. А вие тоа успешно сте го обрали, може би со комплетно различна професија на прв поглед, меѓутоа јас би рекла дека не е до толку различно, бидејќи само начно некои прашања од типот на дискриминација, од типот на женските права, дека девојчињата играат фудбал и тоа се теми за кои што треба да се зборува. И од правен аспект, меѓутоа и од аспект е во рамките на наставата дека не треба да се дискриминира, нема машки и женски спортови, имаме само спортови кои што ги сакаме или ги сакаме малку помалку. Или пак нели ги знаеме или не ги знаеме. Така да ставате дека машки и женски спортови нема. Затоа честитки од тој аспект и еве, може би едно охрабрување од моја страна да работите поинтензивно на целата таа промоција и на тоа дека нели да се надмине еве ова условна дискриминација, бидејќи во спортот во многу работи постои таков тип на дискриминација, вие еве може да го обработувате од различни аспекти. Да, во главно во Македонија постои голема дискриминација во однос на фудбалот дека уште тоа ни е чудно овде како женски играат фудбал, многу не се запознаени со тоа и многу често изнудува некои негативни реакции по коментари и се најчесто кога играме со репрезентација од стилот женски се нека се во кујна, не се за фудбал, но сето тоа мислам дека добро го надминуваме. Така, вашите успешни резултати се најдобриот показател дека нели сите тие коментари се грешка. Да. Така, ви благодарам. Добро, еве, дали може би уште некој Кристина повели?
И сакав да кажам дека убав спој има направено, кој што каже и ти, Биле, дека има убав спој направено по смисла на спорт и право. И спортот и правото не е само во однос на дискриминацијата која што вие може да водите, току всушност е договорите кои што професионалните спортисти ги подпишуваат. Таму лежи многу право. Така, дефинитивно. Ние уште сме далеко од тоа во Македонија, барем женските, но се надавам дека во иднина и тоа ќе се случи, ќе имаме ете професионални договори. Тоа се да. Многу право, но би тоа треба и многу едукација на спортистите од тој аспект, бидејќи нели, потребно е да знаат што е тоа што им се дава, што им се нуди, што им се лимитира и што им се одзема. А тука вие секако може да помогнете. Добро. Еве, уште еднаш, дали може би има некој прашање или коментар? Доколку не, јас тука би предложила да го сопрам снимањето за кратко, или може би, еве, прво да ви се заблагодарам на сите. Прво на професор Мишев и на професор Амповска за одвоеното време, за презентациите, пред се за поддршката која што ја дадовте за овие едукативни вебинари, бидејќи кога размислувавме на оваа тема во рамките на активностите на спортскиот центар, така до некаде имаше одредена скепса дали тоа треба да го почнеме или не. Меѓутоа, вашиот интерес, интересот на сите други предавачи кои што ќе следуваат во иднина е еден потик дека можеби сме на правиот пат. А сите, целиот интерес на себе, на посетителите на овие вебинари, на прашањата и на темите кои што ги начнуваме, укажуваат дека сигурно треба да продолжиме понатаму. От тука ви благодарам и за поддршката, и за одвоеното време, и за желбата да споделите тоа што работите, да споделите и со нашите студенти, и со вработените, меѓуто и сите оние кои што ги следат активностите на УГАДА. Викторија, исто благодарна си до тебе и до вас устари за одвоеното време и да споделите лично искуство кое што може да биде потик за сите други студенти, дека доколку се сака, успешно може да се балансира. А еве, јас ќе кажам една порака и за сите други. Значи, еве, примерот на Викторија е доказ дека кога некој може да се занимава и со врвен спорт, а во исто време да студира, тогаш секој може да рекреативно да се занимава со физичка активност. Така да без изговори, значи секој може да најде време за себе и да биде малку, да биде активен, бидејќи тоа ни е потребно за здравјето, а рековме здравјето ни е основна категорија која што е целата пандемија ни покажа дека доколку здравјето не недостасува, се друго веќе некако губи смисла. Така да ви благодарам уште еднаш на сите, и благодарам на сите гости и оние кои што се вклучи со прашања и со коментари, меѓуто и оние кои што не слуша, за одвоеното време и за покажаниот интерес. И јас се надевам дека еве, ќе останете со нас и со сите овие едукативни активности во следниот период. Накратко само ќе најавам дека после празниците ни следува едно предавање од професор Катерина Смилков за правилната исхрана и популярните режими на исхрана. Понатаму следува професор Емилија Јаневик со предавање на темата за енергетските пијалоци и нивната употреба, како и употребата на ликовите кај спортистите. А понатака следува уште серија на две предавања поврзани со денталното здравје и со физичката активност на отворено. Така да следуваат уште многу работи и следете и бидете во текст за целото тоа. Еве, јас ќе искажам уште еднаш мојата благодарност до сите вас и благодарност за поддршката на Универзитетскиот спортски и културен центар за сите овие активности. Еве, доколку сакате уште вие да дадете нешто, па потоа ќе предложам да го прекинам снимањето и ако сакате сите ќе се вклучиме со камера за една заедничка фотографија како сеќавање од овој настан, доколку се сложувате секако. Може, да, благодарам уште еднаш, Биле, ви посакавам многу успех да има, значи, целиот вебинар, да преминеме во некоја традиција. Благодарам на Викторија исто така, значи на поддршката од колегите што ја имаме, не само од правниот факултет, генерално од универзитетот, и исто така на сите кои што покажа интерес, се надевам дека и овој број многу повеќе ќе се зголеми во иднина, и ќе секој би го споел физичката активност, би ја споел со своето ментална спремност или здравјето кое што има, својата здравствена кондиција, ајде така да ја кажам, бидејќи јас многу често знам да кажам дека всушност физичката активност и те како влие на менталното здравје, на концентрацијата и на подобрувањето на животниот стил. Ви благодарам. Така, ви благодарам. Еве,
Благодарност, да. Биле само многу успех понатаму во целиот сериал и јас исто посакувам да стане традиција, бидејќи би било навистина прекрасно. Ете да се одржува нешто вакво со едукативна содржина, нормално електронски, дури може и по завршување на пандемијата, со цел да се допре до поширока публика на полесен начин. Так, дефинитивно да ги искористиме предностите. Во стилот на електронските услуги сме ние. Да, ако продолжите во таа насока, така ви благодарам и ви имам и... Така, коментари, честитки од Драгица Мечева, која што ја не подсетува дека треба да имаме во здраво тело, здрав дух и дека секако овој се вебинар е поучен за студентите. Така, Драгица, ви благодариме што не следите. Јас сега овде ќе го прекинам снимањето. А